Дами и господа, за неколку секунди ќе започне новата епизода на телевизиската серија Досие Скопје. Ве молиме да ги исклучите вашите мобилни телефони, да ги изгаснете цигарите и да останете врзани на вашите седишта. Почитувани гледачи, добро вечер. Ве молиме веднаш да го изгаснете вашиот ТВ приемник. Доколку тоа не го сторите, по ваша одлука и на ваша собствена одговорност, ќе влезете во неистражените сфери на светската историја, ќе зачекорите по периферните подречја на човековиот ум, ќе пенетрирате во зоната на самракот. Вечерва, дами и господа, од устите на малкумината преживеани, од заклучените сефуи на тајните служби, од доверливите архиви на конспиративните организации, од скриените ложи на светската езотерија, само за вас и пред вас се обзнанува најголемата мистерија на изминатиот милениум. Досие Скопје. Кои биле местата за скопска шема? Како се носеле скопските шминкери? Каде искачале скопските ануми? Како се понашале скопските фраери во времето на Отоманската империја? Ова е Досие Скопје. Останете со нас. Оваа серија ќе го истражува животот и развојот на Скопје низ 20-тиот век. За секоја деценија по една епизода. Вкупно 10 скопски децении, 10 скопски епизоди. Зошто токму скопски? И зошто токму Скопје? Во врска со ова прашање од теренот се јавуваат нашите репортерки. Од денешно време, главен фазон е да бидеш од Скопје. Тинеџерите од другите градови сонуваат да студираат во Скопје. Млади брачни парови бараат стан во Скопје. Тетовски бизнисмени отвараат фирми во Скопје. Млади згодни битолчанки бараат Скопјанец за мужење. Кумановски фраери маштаат да станат скопски фраери. А дури и традиционалните ривали, охријани, секоја година тријат раце од скопски туристи. Дема како не си од Скопје, ништо не се направило живот. А кога ќе ги прашаш Скопјани за Скопје, сите се мрштат. Истите до еден би сакале да живеат во еден поубав, почист и побогат град. Ај баш да видиме што знаеме ние за Скопје. Што е тоа Јустинијана Прима? Justiniana Prima, ne znam. I have no idea, I'm American. Jok. Не знам ништо е за тоа. Нема појма. Јустинијана Прима? Шо Prima? Не знам, што треба? Това е антички град. Има нешто Скопје. Прво што знаеш. Дали знаете колку е стара Скопје? Врска нема. Скопје колку е старо? Да. Јас не сакам да дам интервју сега, баш моментално. Новото Скопје или старото Скопје? Не знам. Молим? Знаете каде се наоѓа римскиот аквадукт? Не знам. Римскиот аквадукт, не знам, извини. На своето место идите, таму не мрда. Римскиот аквадукт се наоѓа кај касарната или где? Ваткале таму. Соучени со ваква незнаења, ред е да објасниме некои работи.
Првата населба на територијата на денешно Скопје е изградена во камено време околу 3000 година пред нашата ера. Подоцна, во железната епоха, Скопје било населено од трибалите, стар тракиски народ кој го изградил првиот зид на ридот Кале. Трибалите биле набркани од илирското племе Дарданци, кое дошло од Косово во 4 век пред нашата ера. Тие изградиле населба на Зајчев рид и ја нарекле Скупи, што значи стреи или колиби. Во 1 век пред нашата ера, Скопје го зазеле римските легии. Императорот Домицијан тука населил голем број служени војници од Северна Италија, Франција, Шпанија, Сирија. На сите нив им додарил парцели и така била изградена римската колонија Флавија Скупи. Во 518 година епископската столица Скупи била разурната од катастрофален земјотрес, но царот Јустинијан, кој самиот бил скопјанец по раѓање, наредил да се изгради нов град на нова локација и го нарекол Јустинијана Прима. Ова е најстариот зид на Скопската тврдина. Се претпоставува дека го изградил Јустинијан, кој ги донел овие големи камени блокови. Неколку векови по Јустинијан Скопје го населуваат македонските словени. Тие овде на ридот наречен Кале ги удираат темелите на денешно Скопје, кој станува еден од градовите на Самуиловото царство. Во 11 век Скопје го заземаат византинците, потоа македонските востаници, па пак византинците, па норманите, па повторно византинците, па бугарите, па епирците, па уште малце византинците, за на крај да го освои српската династија Немањичи, а кралот Душан во него се круниса за цар. Во 1392 година Скопје го освојуваат страшните турски генерали Тимур Таш Паша и Игит Паша, а султанот Бајазид го прогласува Скопје за своја втора престолнина. Турците го прошируваат градот од Кале кон реката Серава, градат улици, мостови, анови, џамии и палати. Венецијанските трговци од тоа време го опишуваат Скопје како раскошен и богат град, од каде што мали бродови по Вардар пловат на Кесолун. Но секоја убава приказна си има свој крај. Во 1689 година градот го преземаат австриските трупи и востаниците на Карпош. Во градот избива епидемија на чума и генералот Пиколомини наредува Скопје да биде запалено. Во извештајот кој генералот Пиколомини го испратил на австрискиот цар Леополд пишува: Скопје е голема колку Прага. Убави куќи какви што досега немам видено. Мермерни џамии со 1000 светилки. Златни градини какви што и во Рим се реткост. Ми беше жал што сето тоа морав да го предадам на пламенот. По овој пожар Скопје нагло опустува и пропаѓа. Патеписците го спомнуваат како населба со само 2 до 3000 куќи. Од голем и богат град се претвора во мала, бедна касаба. Наоѓаме во дворот на најубавиот исламски објект во Скопје, славната Мустафа Пашина џамија. За Мустафа Паша е сврзана една романтична љубовна приказна. Тој се влюбил во убавата принцеза Ханума Шах Султана, внука на султанот Сулејман. Мустафа ја донел својата сакана од царскиот Истанбул во своето Скопје и наредил во градот да се изгради водовод за принцезата да не ја недостасуваат царските купатели. Пашата и принцезата живееле среќно и долго како во приказните, се додека смртта не ги разделила. Мустафа е закопан во дворот на џамијата под Мустафа Пашината турбе
А гробот на Ханума Шах Султана се наоѓал на денешниот градски плоштад на местото каде што подоцна е изграден офицерскиот дом. Ханумана Мустафа му родила 4 ќерки. Најмалата од нив, госпогицата Уми, имала тажен крај. Загинала млада како жртва на една љубовна трагедија. Нејзиниот гроб се наоѓа зад гробот на нејзиниот татко, а нејзиниот саркофаг го красат персиските стихови посветени на нејзината прерана смрт. Помини, пријателе, за да видиш како во времето кога цути пролетта на мојот гроб, зеленилото расте. Јулија го имала Ромео, Дездемона била влюбена во Отело, Софе го сакала Пеер Гинт. Останува тајна кој бил скопјанецот што го заробил срцето на малата принцеза Уми. Јас се викам Саити Неви. Сад имам 16 години. 116 години. Скопје пред рамно 100 години. Од што е составен градот и кој живее во него? По тајни канали, недостапни за обичните смртници, ризикувајќи ги сопствените животи, членовите на нашиот истражувачки тим успеа да дојдат до фасцинантни податоци. Следува нашата редовна рубрика Факти. Скопје на почетокот на 20-тиот век. Град со 4747 куќи, 1550 дуќани, 50 фурни, 45 анови, една воена болница, 2 фабрики за пиво и мраз, една фабрика за тутун и цигари, 2 текстилни фабрики, 2 печатници, 7 банкарски филијали, 28 џамии, една синагога, 5 православни и една католичка црква, 3 јавни купатила и 2 сосема приватни харема. Во градот живеат 31.000 жители, од кои 15.000 турци, 13.000 македонци, 50 грци, 150 албанци католици, 450 власи, 800 евреи, 1920 роми, 30 черкези и 500 други. Држава Отоманска империја. Овде живеат турци, Турци имаше највише, па после имаше евреи, имаше и грци, и власи, и македонци, и срби. Имаше се македонци, имаше многу богати. Најмалку имаше добро тога и албанци, овдека беа грци, турци, евреи имаше многу. Па имаше све. Имаше турци, имаше шиптари, имаше евреи, имаше цинцари, грци, цигани. Тоа беше. Како изгледал ваквиот град и каде се протегал? Барајќи одговор за ова прашање, нашата екипа се обрати до милитантниот институт за геостратешки прашања. Она што сега ќе го видите, за прв пат се презентира на светската јавност. Единствен валидно документ за изгледот на Скопје во првата декада на 20 век е географско мапа изработен 1899 година од агенти на Австро-Унгарска армија. Ова документ е чувано под шифра 6 für Main во архивите на Кајзерliche Königlicher Generalstab во Виена. А било чувано за евентуални војни акцион на Балкан. Ова докажува дека големото Австро-Унгарско империја, уште во тоа време 15 години пред Прва светска војна, се припремало да го освои
пардон, да го прими во Европа градот Скопје, односно градот Искит, како што тогаш го викало градот Скопје турското население. И то Scheißen Franzosen! Das war ein angeständiger Delfiner und Amsterdamer Wasser. Ja. Pardon. Meine Damen und Herren, die Plan von Искит. Скопје се простира по две реки, Вардар и Серава, според административна поделба поделено на 75 мала. Градот започнало на север со Хаджи Хаедин Харем мало, под него е малото Топкане или Топана, помеѓу Топана и тврдина е Јенитепе, а на запад кон Гази Баба е малото Чаир. По левата брег на Вардар веднаш под Кале е Јехуди мало или Еврејско мало, потоа Пајково мало, Кебир Челеби мало и Карадак мало. Центар на град било старото Чаршија и Бит Пазар. Од десното страна на Вардар има само неколку новоизградени мало. Маџир мало, Ново мало и Гази Ментеш мало. Денешен площад, од каде водело патот за гимназија и Дадија и градскиот парк Исфахане. Карши било Тафталиџе, каде се наоѓало замокот и харемот на Кали Бек. Скопје завршувало со железничка станица, која било тешка периферија обкружено со турско гробишта. Значи, најофицерски дом, најлептокарија, најбеверли Хилс. Буњаковец било шуми, Капиштет шуми, кисела вода, саде шуми. А строг центар град саде ниви. А на ниви има што? Селани. А селани прават што? Арбајт, арбајт, арбајт. А сонцето прави што? Удира во глава, удира во глава, udira во глава. Für eine kleine partisanische Television also sprach Emil Ruben von Clausewitz. Emil Klein geht allein, eine Mutter fällt die Klein, Stock und Kot, auf den Boden, eine Mutter tot. Scheißen Franzosen! Дали се ова значи дека нашата метропола некогаш била провинцијска паланка? Истражувачкиот тим на досие Скопје има поинакви сознанија. Како изгледаше Скопје као село? Како ќе изгледа Скопје мало? Скопје имаше мал еден площад. И тука имаше дуќанчиња, пуно дуќанчиња наредени. Од Камен мост на Качајер нагоре, чаршијата, то циганско мало, кај онакво е беше кај армија ше сега, кај касарна. Тука беше циганско мало, од тука Топана, Пачајер Крњево. Патрикуќе Чајер, Кардак мала, Маџер мала, Ново мало. Па после вамо Пејко мале, кај банката што е сега кај Камен мост. Па еврејско мало, кај што е автобуската сега. И тоа беше, кој ќе пројдеш преку Вардар од таде, немаше ништо. Кај што е сега Ристичева палата. Од тука натака све това биле ниви до Тафталиџе. Од оваа страна Вардар, од деснава страна Вардар беа све бавчи. Немаше ништо, едино џамијата кај мостот што е струшена и тоа тука, и по некоја тек тук куќичка. Скопје било многу мало. Значи, ова што зборувам јас сега, мислам кога Скопје имало 30.000. Најмногу. По изградбата на железничката пруга во 1873 година, Скопје повторно доживува експанзија. Наспроти железничката станица се отвораат конзулатите на Австро-Унгарија, Франција, Англија и Италија, а меѓу нив и два луксузни италијански хотела, Хотел Турати и Хотел Европа. Во 1902 година до црквата Света Богородица се гради црквата Света Мина. Во 1906 година започнува со работа првиот скопски театар. Во 1908 година браќата Шабан Паша од Виена нарачуваат трамвај и ја отвораат првата трамвајска линија и Дадија, Бурмали џамија, Маџир мало и обратно.
Забележени се и превирања во сферата на политиката. Во 1903 година борби помеѓу четите на ВМРО и турската конјица кај реката Пчиња. Во 1908 година градот го зафаќа страста на младотурската револуција. Во 1909 година во Скопје е формирана првата социјалдемократска партија. Еден странски новинар забележал: во Скопје фесот на старешината се братими со шеширот на инженерот. Ориентот и западот се мерат преку партија билијард. Да живее Скопје и скопската мастика. Безистин значи покриен пазар. Зборот безистин потекнува од арапскиот збор без, што значи платно, и персискиот збор истан, што значи продажно место. Скопје имало свој безистен, кога патеписецот Евлија Челебија го опишал со следниве зборови. Има еден безистен, за чиј опис јазиците се недоволни, а перата немокни и слаби за да го опишат. На двата влезе има железни порти со кубини. Безистенските трговци на гостите им палат мирисен темјан, а муштериите ги прскаат со ружина вода. За време на големите гориштини, сводовите на овој безистен светат, памето да ти го занесат, а целиот плоштад личи на Багдад. За жал, ние денес не можеме да видиме ништо од оваа Алибаба гледка. Безистенот изгорел кога генералот Пиколомини го запалил градот. Единственото нешто што останало од стариот скопски безистен е овој камен зид зад мене. Денес овде се наоѓа Багдад кафе, една уметничка галерија, неколку локали и секако продавницата на мајстор Митко, каде можете да си купите Моцарт и Док Мартин Скондори. Во овој привлечен град, кој одамна е познат и кој ужива добар глас, а кој постојано се руши и повторно се обновува, соградил га за Исакбек убав безистен. Со време безистенот се урнал, но еве денес се појавија потомците на Исакбек, кои со помошта на Аллах го обновија безистенот. Тоа се ефендиите Хаджи Хусеин, Осман и Јашарбек. Погледни како високо го изградија скопскиот безистен. Овој надпис, кој е испишан со арапски букви, е датиран на 12 мај 1899 година, 30 април 1900 година. Тогаш бил повторно отворен скопскиот безистен. Во тоа време целата оваа улица, која што денес се вика Белградска, била покриена и исполнета со дуќани за нечески работилници. Сарачи, кафеджи, папуджи, гајтанджи, газозджи, потоа дрндари, дукмикчи, дондурмаджи, чибукчи, туфекчи, бишкаджи и мунджи. Па сите занајти беа. Од што да почнеме септе? Септе да почнеме, хајде да почнеме шнајдери, кондураджи, ќурчи, тишлери, златари, кујунджи. Има самарджи, има столари, има бравари, ковачи, од некој се... На лънджи, шнајдери, више имаше многу, тоа шнајдери, имаше многу. Од секој занят. И све си бева групно. На едно место се златари, на едно место ќурчи, на едно место кондураджи. Така се прифаќава и се славева и славите. И садчи имаше. И така све беа, што имаше поголеми занати, све беа на едно место. Ја знам, и занатли, домаќини луѓе, поштовани луѓе, пошто и да го поштуеш и да те поштуе. Многу малку имаше тоа богат и да рече чекај ќе направам од 5 спрата една куќа. Скромно живеева. Ама затоа, не дај Боже некој да има мука за помоќ, први што ќе притекнева они беа. Без обзира дали беа македонци или турци. Немало меѓу занатите кавга. Од мајстор да се скара, да се степа, ништо немало такви работи. Све било разбирање. Се помагале еден со друг. Како сега се сеќам, и мене татко ми ме воспитаваше, синко вика, ако видиш у чаршија да имаш дуќан, ќе гледаш да бидеш многу поштен. Никој пут да не рече некој дека не си поштен. Тоа ти е најважно за тебе, вика. Полека изумрева тие. Кој е крив за тоа? Самиот систем. Требаше нешто да остане, малку барем. Барем некој заначи. Иди сега Самарджи, Светковски, тој голманот што беше у Вардар, уствари самарджиски син беше он. Он и често пати кој
слушам сега како умрел. Бевме војници заедно. Душа од човек. Он да искачаме веќе у чаршијата да видам тие татко ми кај што работеше самарџи. Скопје во првата деценија на 20 век, мотив често споменуван и во светската литература. Што за Скопје пишувале контравертните светски пера? На линија го имаме модерниот хроничар на градот, авторитетот Данило. Трагајќи по релевантни податоци за историјата на Скопје, на страниците на весникот Политика од 29 јули 1908 година ја пронајдов статијата на драмскиот писател Бранислав Нушич, која се однесува на големиот пожар кој таа година го зафатил градот. Еве што забележал Бранислав Нушич за тој настан. Седевме во една од скопските кафеани. Конзулот Балукџиќ, мајорот Џафербек, нашиот агент во Каиро господинот Бошко Чолек и јас. Околу полноќ одеднаш згрмеа топовски истрели. Низ тивката ноќ одекнаа чекори и зарипнати извици. Оган, оган. Срипавме од столовите и влетавме во првиот пајтон. Сите куќи околу црквата беа во пламен. Конзулот нареди веднаш да се изнесат книгите, иконите и се друго што можеше да се спаси. Јас искачив на олтарот и започнав да ги симнувам иконите. Од покривот викаше еден евреин: "Дајте бргу вода, отиде црквата." А албанецот од Ѓаковица одговараше: "Черга бре брате, дај ми черга да ја наводенам." Од покривот го гледав морето од пожар што го имаше опфатено Скопје. Беше ужасно да се гледа како пламенот голта куќа по куќа и како тоне во жарта една по една улица. Успеавме да ја спасиме црквата, но до изутрината беа срамнети со земја 700 дуќани, 3 џамии и неколку огромни магацини. Несреќните скопски трговци стојат пред пепелиштата на своите дуќани, а старите оџии дервиши злослутно вртат со главите. На ова место, пред 91 година, е одигран првиот официјален фудбалски надпревар во Македонија. Играчите биле турски офицери и војници. Се играло со парталава крпена топка и со тоа започнала официјално фудбалската историја на Фудбалскиот сојуз на Македонија. Денеска играчите играат на градскиот стадион со огромна желба еден ден да се пласираат на светското првенство во фудбал. За досие Скопје од градскиот парк Дарко Пачев. Скопската гастрономска понуда. Што се конзумирало по скопските ресторани и мејани?
Од турски специјалитети имаме кебапчиња, рибја капама, турлитара, шкембе, чорба, ашуре, кајмачина, салеп, боза, еклери, тулумби, баклави, черкеска кокошка, бурек, геврек и дурмек. Ајвар немаме, пошто ни се потроши. Ајвар. Правење ајвар комши е еден од најстарите скопски феномени. На есен, кој ќе залади, скопјани искачаат по дворои, бавчи, ливади, балкони, поткровја, бивши перални, палат огнои и прават ајвар. Од правењето ајвар се креваат црвени облаци над Скопје, ги затињаат озонските дупки и така ние скопјани не се зрачиме со радијација, веќе се зрачиме со ајвар. Значи, што е ајвар? Ајвар ти е комши ова црвена субстанца за јадење, што се чува по тегли. Зборот ајвар доаѓа од турскиот збор ајвар, што значи ајвар, и представува зимница. Мајките тогаш ги тераат децата да јадат леп со ајвар, за да во зимски услови своите млади тела ги снабдиат со неопходни витамини, протеини, калории, материи, пичке материне и слично. Како се прави ајвар? Се купуваат пиперки и се ставаат на огин. Едната, па третата пиперка, па после тоа се вртат од другата страна за да не ти изгорат, се печат и после тоа се ѓупат ваljda, се прават разни мастрафи за да може шо поише пиперки, она, мислам, да пикнеш во една тегла и тоа ти е од прилика у глобала. А уствари, може ти е болje да идеш у самопослуга да се купиш ајвар. На 27 август 1910 година во скопското мало Гази Менташ од таткото Никола и мајката Дронда родена е Гонџа Агнеса Бајаджију, најпознатата скопјанка на 20 век. Ови 50 година како сам ја отишла од Скопје су били пуне љубави и среќа. Меѓу вама сигурно јако мало људи има кои су мене знали. Мајка Тереза сме учеле ние у школо Владимир Карич. Она била четврто или второ, јас сум бил прво оделение. И ја ги познавам незините роднини и пријатели, а друго не знам ништо. Она живееше кај што е ова, како се вика, кога се влезе у трговски центар. Од десна страна, тука негде имаш она куќиче. Сега кај што е. Рече, како се викаше тоа католичкава црква што е? Сега кај што е парламентот, позади сега нашиот официрски дом. Кај мајка Тереза, тука негде. Тука беше католичка црква, нели? Татко е овде закопан, овде кај внатрешниот се, кај што е првата зграда пред Благоја Давков, тука бева гробишта. Својот роден град Скопје го напушта како 18 годишна девојка, за да под името мајка Тереза стане заштитник на сите гладни, бездомници и инвалиди, на слепите и на лепрозните, односно на сите оние кои што модерната цивилизација ги отфрлила. Сос него отиде на Лиза, сестра и оваја Маргарита, исто комшика на сестра ми другачка. Она тоа отиде со мајка Тереза, ги испраќава и ние по нив сме трчали. Основача на редот на милосрдието, градител на прифатилишта и домови, утешител на несрекните и исцелител на болните. Ми смо сада у 112 куќа по целом свету. Имамо 70 градова у Индии
I onda smo u Australiji, imamo 4, New Guinea imamo 3, i Philippines imamo 2. I onda mi smo u Izrael, mi smo u Jemen, mi smo u Jordan, Afriku, Etiopija, Tanzanija, mi smo u New York, Meksiko, Guatemala, Haiti, Venezuela, Lima, Argentin, Bangladеш, puno toga. Мајка Тереза е единствената скопјанка, добитник на Нобелова награда, идна светица на Римокатоличката црква, заштитник на Индија и символ на светската хуманост. Najveća bolest nije guba, nije TB. Najveća bolest je da su oni osamljeni, lonely, odbačeni od svih ljudi i ljudi koji su zaboravili šta je to veselje, što je ljudska ljubav, šta je ljudski dodir. Ovakvi ljudi koji ovako žive, zabačeni, odbačani, ovi su ljudi, ova je bolest najveća bolest u svijetu. Кога нареден пат ќе патувате низ светот и кога таму ќе ве запрашат од каде доаѓате, немојте воопшто да се срамите. Можете гордо да кажете: јас сум скопјанка, сожител на најдоблесната жена на светот, јас сум жител на Скопје, европскиот Витлеем. Мала, пиши. Поизвршена инспекцијска контрола на Општински одбор на град у турско време, нели, тоа беше начин на опходување, мислам, како помодарство, да се зборува за комити, за кој кај загинал и така натака. Ова е дворот на Свети Спас, православен скопски храм, изграден во 18 век. Дворот на оваа црква е исполнет со гробови. Во еден од нив почива таткото на нашата нација, Гоце Делчев. Секој народ во својата историја има еден човек кој не е ниту крал, ниту владетел, кој е едноставно човек од народот. Таквиот човек се појавува ненадејно како одговор на молитвите, да ги утеши измачените, да застане на чело на храбрите. Таквите луѓе најчесто завршуваат со тажен крај без награда, но живеат како легенди во сеќавањето на својот народ. За Шпанија тоа бил Родриго Диез де Бовар, познат како Ел Сид,
За шкотите тоа бил храброто срце Вилијам Валас. Индија го родила Ганди, мексиканците го имале Запата. Народите на Латинска Америка командантот Че Гевара, а ние во Македонија го имаме Гоце Делчев. До гробот на Гоце има една мала плоча, незабележлива, со црквенословенски запис: тука почива работ Божји Теодор од дебарското село Врбе. Гоце ниту е роден во Скопје, ниту загинал во Скопје. По погибјето во Баница, неговото тело е закопано во Банско, а оттаму е тајно пренесено во Софија од страна на македонските политички емигранти. На привремениот софијски гроб бил напишан заветот до поколенијата кои ќе дојдат да ги пренесат моштите во идната столица на слободната македонска држава. На гробот на Теодор нема завет. Има само една молба до нас живите. Кој ќе прочита ова писмо, да речи Бог да го прости. Бог да го прости. Скопје е убав и племенит град. Во него големите луѓе почиваат до малите, обичните смртници. Како порака за нас живите, да не се нарекуваме мали или големи, туку само Скопје. Тоа само по себе е огромна чест. Првата декада на 20. век човештвото е дочекало со неумерен и неодговорен оптимизам. Светот се уште не ги познавал термините светска војна и нуклеарно вооружување, а луѓето верувале дека во векот кој доаѓа нема да има криминал, сиромаштија, војни и болештини. За многумина првата деценија била почеток на епохата на технологијата. Бил организиран првиот лет со цепелин. Во Париз било отворено париското метро, а во Русија била изградена транссибирска железница. Во Виена Фройд ја објавил интерпретацијата на соништата. Во Њујорк била одржана првата изложба на автомобили, а Кодак го направил рачниот фотоапарат. А што правеле Скопје и Скопјани? На почетокот на 20. век, како што можевме да забележиме, а и на крајот на 20. век, Скопје се обидува да стане дел од таа брза, страстна лудница наречена Запад. Олана Јаптердам, а се да душек, Олана Јаптердам, а се да душек, а чанкак ми сабайле, сачал ми шешек, не юзел олана, јаланджи чобан, а чанкак ми сабайле, сачал ми шешек, не юзел олан, јаланджи чобан. Убаво ли е? Мамон, hijo puta, cabrón! Yeah, great, great, great! Yeah, magic dice! Ashes, it's one for you! La machaca, cause we gotta take it out. The magic dice. La machaca, thank you, we know nothing. Magic dice. La machaca, cause we gotta take it out. The magic dice. La machaca, thank you, we know nothing. Magic dice. One day I find me a magic dice that always talking twice. Roll. Мамон, hijo puta, cabrón! А сега неколку збора за последиците од времето турско. Во времето турско со Скопје управувале турци. Турци се едни луѓе што пушат ко турци. Како пропушиле турците? За разлика од нас, кои што сме се бањале еднаш неделно, турците сакале да се бањат секој ден. Па затоа изградиле Мами, бидејќи турците биле многу дружелюбив народ, па сакале да се бањат во друштво, изградиле хареми. Во харемите имало хануми, чија основна сексуална преокупација била да им го истријат
грбот на турците, додека овие се бањале. Арно ама, научно е докажано дека од многу бањање се тенчи кожата, а многу пиење школи на сексање, па така да пусти турци го укинуваат пиењето и почнуваат да пушат. Во почетокот пушеле тутун, ама се појавиле пусти американци, па ги убедувале дека тутунот е штетен, дека се добива рак на грло, рак на плуќа, па пусти турци го оставаат тутунот и почнуваат да пушат, да леви. Старите турци пушеле хашиш, а младотурците марихуана, пардон. Од многу бањање, од многу сексање, од многу пушење, турците добивале халуцинации. Па наместо да гледаат срби, наместо да гледаат бугари, наместо да гледаат грци, тие гледале розови слонови. Ова србите, грците и бугарите го искористуваат подмолно и успеваат да ги протераат турците од Скопје и да го укинат процесот на легализација на лесни дроги. Во Скопје остануваат старите скопски дуваџи, кои кога ќе се надуваат, ден денес воздивнуваат по времето турско. Не сме имале проблеми, викам, ја со комши и турци. Мајка ми викам, јас сме си ишле на Бајрам, они доваѓале на Великден, на Божик, сме имале слога. Добро сме живееле, затоа не правеле ни лошо, ни ништо, што е право, мирни биле. Многу мирен живот. Никој пут немало некоја голема мржња преку еден или друг. Или да имало тепање, да имало кавги, да имало, немало. Како што има сега, нели, разни работи, немало тие работи. Тие биле еснафи човеци, занатли, имало меѓусебне поштовање, ти него, ти мене, ону заедно тебе да ти даде, ти него, уште ги памтам и грошовите, турски грошови. Немало, мржња немало, меѓу нас и нив немало. Па специјално па ми е учајр, немало куќа од куќа на куќа да има некој мржња, или да се скараат деца, или да се степаат, или да има да гледаш нешто неприлики, ништо немало. Порано никој не гледал комшија кај што ти е, дали е македонец или србин, или грк. Комшија ти е прв комшија, имаше ценење, тоа ние као деца, кај сме смееле, комшијата да ми рече мене, иди у пазар, купи ми една кутија цигари, да му речем не можам да идам. Ше да замислиш, мајсторот одма ќе те избрка. Како се смеел? Поготово на македонец да му речеш. Земи ти сега Асан Тасламан, бивши фудбалски играч и после судија бидна, и као дете памтам и татко му го памтам со турски фес. Оние со писќули. Па дооѓаше Асан кај нас као деце со братот мој и со нас, никакво, све јадел со нас. Само еден имаше од Топана Нине, Силеджија, тој беше страх и трепет. Кај ќе пројде, кого ќе фати, удри, тепа, знаеш како, и тоа кој ќе проваѓаше му затворава врати. А свакоја куќа наша христијанска имало и свиња, дома се колело, после Митровден се разбира, и кокошки, свакоја куќа. Ама знаеш што му се деси на тој Нине? Па тој Нине, еден дечко у 3 куќи горе, си фатил од преку Вардар, некој момче доаѓа, фатил љубовница таму. И фаќајќи љубовница, овој го наидуе таму, го истепуе, му вика да не те видам више тука. Не е као сега, иди купи јајца, иди купи 2 јајца, иди купи една тоа, па нечинат, па муќук, па тоа, а тоа е светазец. Имало камарици, како се вика камарица, као... Добро на една прослава, на 3 куќи, и ние отидовме во чајер таму деца да гледаме. Кога еве го и тоа момчето тука, еве го и тој дојде, како го реков, Нине, од Топана. И изеде на тоа момчето, му удари еден шамар.
или malo šupi, malo тука, ќе снесат јајца и кај ќе ги знаеш кој се. И најпосле ќе ги изведат од пилињата. Да се те извади пиштолот. Дан, гуте, па ја се трави. И се сврши, то ни не работа више, после се ослободи. Немаше напаѓање. А па сине има син, па толку мирно, што не постои утопана такво мирно дете како него. Зашо викале некош пусто турско, грошока, алла. Значи имало и тоги живот, само што биле подробство. Ова е турско кафе. Ни го оставила во Аманет, Отоманската империја, да го пиеме секое сабајле, не били се расониле по долгото, напорно и исцрпувачко спиење. За нас скопјани, турското кафе е преодна фаза од светот на соништата во светот на секојдневниот живот. Тоа е вака една од поглупите полки на оваа инаку феноменална серија Досие Скопје. На што друго не учи оваа епизода? Оваа епизода не учи дека овој град го создале различни вери, раси и народи. Не учи дека во него врата до врата си живееле луѓе кои се молат на различни богови, ама тоа не ги спречувало да си бидат добри комшини. Не учи дека скопјани баш и не се создадени да живеат во одделни гета, ами во заеднички мала. На крајот на криштата, оваа епизода не учи дека граѓаните на Скопје не се делат на наши и ваши, туку на скопјани и скопјанки. Затоа утре, кога ќе се разбудите, ставете го ѓезвето на рингла и викнете си ја комшиката на кафе. Заедно полесно ќе го совладате денот што следува. Вие го гледавте Досие Скопје. Тоа беше се што ви подготвивме за вечерва. Ви посакувам уште една скопска ноќ. Се како мрак сега тоне, се мрежи мојот живот, живот стар. Стари дни, стари сни ме напуштат и се ронат. Само ти не си лага. Идеш ти да ми кажеш. Има дни за нас двајца. До нив траг води мој Само ти го знаеш. Оној збор што се слуша. Оној пат што се бара. Верувај, само ти. Има дни за нас двајца. До нив траг води мој. Само ти го знаеш. Оној збор што се слуша. Викни ме, јави се, чекам јас. Крај мене нема друг, само